Млад беше Здравко и имаше пред себе една парцела. И силна желба на неа да никне објект, а пред него млади образовани луѓе. Сонот почна да се остварува. Земјомерите со сета своја опрема го премерија земјиштето и изготвија елаборат. Креативниот тим архитекти проектираа објект од висока градба. Градежниците излегоа на терен. Зидарите и армирачите солидно го иззидаа објектот. Монтерите со гипс плочи го финишираа интериерот. Неговиот сон стана реалност, неговата замисла го направи бесмртен. Неговиот лик и дело и денес се заштитник на градежното гимназиско училиште кое го носи неговото име, Здравко Цветковски. Тука секој случаен минувач може да го пронајде клучот за тајните на градежништвото, но и на една сестрена гимназиска наобразба. Е, ова е Здравко Цветковски.